Штип, Прилеп и Кочани како текстилни градови од април ќе се соочат со бран на отпуштање на работници. Доцнењето на петиот пакет на мерки ќе биде причина 50% од работниците да се заменат дома, а на дел од фабриките да се стави клуч, алармира бизнис заедницата. Имаме ние луѓе кои кај нас работат по 20 години и 20 и повеќе години. Не е едноставно на луѓето да им кажете да се одат дома. Значи, сите фирми ќе прават се што е во нивна мок за да ги задржат вработените, меѓутоа некој црно сценарио, јас би рекол дека може би до 50% од вработените би можеле да ја загубат работата. Неколку месечниот локдаун во Германија нанесе удар на оваа индустрија. Договори се раскинуваат, а остануваат да работат на помали нарачки. Целокупната зимска колекција на нашите партнери остана непродадена, остана во магазините, а ние сега треба да произведуваме зимска колекција, така да и тоа што ќе има како налози ќе биде со драстично намалени количини, бидејќи нивните магазини веќе се полни со таква роба и нема да имат потреба од толку налози. Кристина Ампева од Гласен текстилец се согласува дека состојбата во текстилниот сектор не е розова. Според неа битката е да се зачуват работните места, бидејќи станува збор за човечки судбини, а не за бројки. Пратениците и од опозицијата и позицијата да престанат со политичките калкулации и да го изгласаат петтиот пакет на мерки со цел да се спасат работните места во оваа индустрија. Истражувањето на невладината Змај, кое Телма го објави пред еден месец, покажа дека поради корона кризата лани се изгубиле 6800 работни места во кожарството и текстилството. Јаснавските здруженија очекуваат пат на продажбата за 50% и дополнително откажување на нарачките од традиционалните партнери. Црното сценарио најмногу ќе го погоди истокот, бидејќи дури 40% текстилните кожарските фабрики се лоцирани во овој регион.